Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Неколку дена Скопје се дави во ѓубре поради неспособноста на ДПМНЕ. Преполни контејнери, неисчистен смет, смрдеа, со еден збор целосен хаос. За скопјани има опасност од зарази поради неисчистено ѓубре. Одговорноста за тоа што Скопје тоне во ѓубре е директно кај Христијан Мицкоски и градоначалниците од ДПМНЕ. Мицкоски бараше гласови од граѓаните за ДПМНЕ и за Арсовска и заедно ветуваа модерно Скопје. Но скопјани добија загаден, нечист, нефункционален град кој не може со ѓубре да излезе на крај, а не да се развива. Неспособноста и неработата на градоначалниците на ДПМНЕ во другите општини во Скопје се исто така дел од проблемот и директни соучесници. Оние што го создадоа проблемот не можат да го решат. Шпицниот градоначалник Мицкоски даваше изјава синоќа затоа што знае дека е виновен. Но ништо не е направено и ништо не е исчистено. Ниту градоначалниците на ДПМНЕ нешто сработеле, ниту исчистиле. Со едно ѓубре не може ДПМНЕ и нивните неспособни градоначалници да излезат на крај, а не градот да се развива. Секогаш кога ќе добија глас од граѓаните ДПМНЕ, се случува хаос и уназадување. Неработа, неспособност и рацете во медот, тоа се одликите на градоначалниците од ВМРО-ДПМНЕ и Мицкоски. Благодарам.